Состојбата со напукнатиот мост и разнишаната статика на мостот на река Брегалница кај Зрновци сѐ уште не е променета. Мостот е затворен за сообраќај за секаков вид на возила, а низ него се поминува само пеш. Од безбедносни причини, тој е затворен за сообраќај на неопределено време, а за негова поправка се чека повлекување на водите на реката Брегалница. Од надводените води, во последен случај се случи од надводената Брегалница да попушти мостот, а навистина тоа можам да кажам дека предизвика големи проблеми за граѓаните од општина Зрновци, бидејќи поврзување со Кочани се оневозможи, така да сега, значи, ни престои едно големо патување, кружење преку Виница, за да стигнеме до градот Кочани. Овој мост моментално, значи, не може да се процени колкави се оштетувањата, колкави се штетите, тој има попуштено на самата средина. Меѓутоа, значи, очекувам дека во текот на утрешниот ден ќе се појават експерти со кои што веќе разговаравме, за да видиме какви, за какво оштетување се работи, дали тоа може брзо да се санира или ќе биде тоа долготрајно. Како што ни информира Станков, за настанатата состојба се информирани и во Јавното претпријатие за државни патишта, откаде најавуваат целосна анализа на состојбата на мостот и превземање на соодветни мерки за негово повторно пуштање во сообраќај. Инаку, жителите на Зрновци, како и на Мородвис и Видовиште, до Кочани пристигнуваат по локалниот пат Зрновци-Виница. Проблем при доцнењето на работа и на училиште имаат околу 120 вработени во компанијата Johnson Controls, како и 100 вработени ученици во кочанските фирми училишта. Градоначалникот Блаже Станков ни информира дека од вчера попладне механизација на Гранит работи на патниот правец Видовиште-Теранци во должина од 500 метри и негово оспособување за сообраќај до Облешево. Се очекува Брегалница кај мостот кон Теранци да го намали нивото и овој патен правец да биде оспособен за сообраќај уште во текот на денот.